Почитувани граѓани на Обштина Кавадарци, денес ќе се одржи извлекувањето за доделување на субвенции за набавка на велосипеди. Поднесени се вкупно 62 барања од граѓани на Обштина Кавадарци. Субвенции ќе добијат сите граѓани на Обштина Кавадарци кои што ги исполнуваат условите од јавниот повик. Вкупниот буџет за финансирање на субвенциите изнесува 200.000 денари. Па со среќа! Може да ги извлекуваме сега? Извлекувањето може да почне. Чек само да го превакаме да го фаним. Само да отвори и прочете го. Првиот добитник е Доне Негрев. Улица Никола Минчев, број 4, цртичка 2, цртичка 4 од Кавадарци. Сега само да ги провериме. Дали се ОК. Има барање. Краснаци се късмета, чекава. Да. Никола Минчев. Број 4, има фискална, е од 28.5. Второто лице кое што е извлечено е Јулијана Најдова, 27 март, безброј, населба Глишич, Кавадарци. Третото лице е Даниела Клинчарова, улица Страшо Пинџур, број 71Е, цртичка 10, кроз 2, Кавадарци. Лазо Ташев, улица Страшо Пинџур, број 68, Кавадарци. Само не пърсе, а не, а не. Само не пърсе. Драганчо Јованов, улица Димо Тодоров, број 14, село Марена од Кавадарци. Златевска Елена, Кавадарци. Булевар Кочо Рацин, број 5, кроз 2, цртичка 5. Митре Пјупчо, улица Методи Джунов, број 32, Кавадарци. Само момент, ами вие имаме фискално од први, трети. Само момент, ами? За Златевска Елена. Фискално ти од први, трети, пред распишувањето на јавниот повик. Само да проверим уште ли ще сте. Ивана, сака забележи. Златевска Елена. Елена. Златевска? Да, ја ги проверим.
sam možda. Čekaj. Možda postiramo da kada je od prvi, treti, za da go kažem i ja. Ne, daj vidiš. Kažu javno to. Sporno je barenje to. Znači, isto i potvrdata и фискалната дел од првите 2019. Значи за Златевска Елена фискалната ти е пред објавувањето на полет. Следниот барател е лицето Митрев Лјупчо, улица Методи Джунов, број 32, Кавадарци. Само момент, а? Улица Димо Тодоров, број 16. Трајче Джелов, улица Ѓорѓи Соколов, Сокол, број 87, Кавадарци. Па е настрана. Та да имам Ивани каза. Само момент, пошто имам уште едно од 605. Тоди Джунов Джипо. Имам уште едно од 605. Два не става. Од 605. Не, не, ја фискам. Фискално. Не е фискалното, а терминалото. Не е фискалното. Имплатено. Која дата е уплатено, ако е терминал? Фискалното, кај му? Тамо е второто, шо кинете от картичка. На 28. Ама нема фискално. Добро е тоа. Не е плат. Бе е от 6.5. Значи трајачи Гелов. Значи тия... Што запишуваш? За кој ти е наред? Ти ја не го запишувам за тоа, шо ако мога 6.5. Добро, само Иван не го запиша. Иван не го запиша. Во спорнике. Значи има уште едно лице, Трајче Гелов, фискалната сметка е издадена 6.5. Пред добивувањето на повик. Следно лице кое што има поднесено барање е Гордана Миткова, улица Илинденска, број 63, Кавадарци. Трајче Гелов е наред. Митков Борче. Борете. Митков Борче, улица Илинденска, број 63, Кавадарци. Улица Илинденска, број 63. Двајца. Не знам. Това са брат и сестра, да не знам. Исто семейство. Това не знам. Да. Шти е. 25. Радица Јанчева, улица Шишка, број 124, Кавадарци. После имаш Митко, Борче, Борче. Колашев Лјупчо. Улица Љубашка, број 13, Кавадарци. Јорданчо Ѓорчев, улица Булевар Македонија, број 7-3 кроз 4 Кавадарци.
Kolaška. Aneta Malinovska, ulica Blažo Aleksov, broj 53, 2/4 Kavadarci. Jošefski Toni, Jošefski, ulica Gligor Prličev, broj 18, Kavadar. Evo je fiskalno. Bulevar Makedonija. Zlatko Malinovski, ulica Blažo Aleksov, 53, 2/4 Kavadar. 7/3, 4/4. Samo moment, da. Не вие проверте има Малиновски. 9409. Само че, да. Че ми спроведат вие. Надавам. А не па Малиновска. И ста адреса си се пия Малиновска. Че го проверим. Малиновски. 53. Крос 1, 4. Попробайте да видим как беше проведен. Йошевски тон. Димков Игор, улица Бигла, брой 101, Кавадарци. Гливо, Павлича, предната страна. Милан Колев, улица Любашка, брой 22, Кавадар. Зоран Попов, улица Страша Пинджур, 59А, кроз 8, Кавадар. Тоа наказано, че го разгледаме. Значи, барањето на Милан Колев, фискалната на Милан Колев е во, платен во лево. Во лево. Има извршена уплата во лево, комисијата ќе го разгледа дополнително. Пошто е во странска валута. А Димитрија Ангелков, улица Јован Планински, број 10, Кавадарци. Борис Станоев, улица 25 Май, број 20, Кавадар. Позади мој, не позади. Ја бити јас. Зоран Попов.
Андриана Филипова, улица Никола Минчев, 4-18 в Кавадарци. Јане Трајков, улица Ѓорѓи Соколов, број 84, Кавадарци. Мај само не да би ги помогнал. Димитрија Ангелов. Само би поминат ја уште. Бега. Улица Јован Планински, Ѓорѓи. Така? Да, простите. Иван, ти ги запиши ли, така ли ти? Да. И... Шесто, и Милан, да. Што леву ще плати. Маријан Захариев. Чеки. Улица Чиро Спанчо, број 57, Кавадар. Сам момент, ајам да ги прочитам. Кристина Николова, улица Бел Камен, број 29, Кавадарци. Гордана Мустеникова, булевар Цветан Димо, 22, крос 1-6, Кавадарц. Марија Закарија. Загорка Илиева, улица Смаилица, број 9, Кавадарц. Ристе Пантев, улица Илинденска, број 119, 1/3, Кавадарци. Дорова Спасија, улица Петре Јуруков, број 7, Кавадарци.
Vlatko Filipov, ulica Đorđi Sokolov Soko, broj 55, Kavaderci. Bojkov Vlaško, ulica Kožu, broj 10, Kavaderci. 10 ili 1, moja preškrtnata, ali... Može 1, da. Količno da kažem. 1. Риска Илова, улица Моша Пијаде, 12, кроз 2, кроз 9, Кавадерци. Игор Новески, улица Доно Попов, Кавадерци. Jovanka Noveska, ulica Dono Popov, broj 3, Kavaderci. Danijela Efremovska, ulica Braća Đunovi, broj 23. Bavo, poličnete karte. Nekako imate prezime, kaj da li ste? Da, ja ne. Daniel. Daniel? Daniel. Daniel Efremovski. Daniel Efremovski. Greška, znači ulica Braća Đunovi, broj 93. Tako se napiše Daniel. Гурев Гоце, улица 4. Јули, број 1, кроз 19, Кавадер. Игор Новески. Е, чек само, а? Написка ми. Дона Поп. Марија Груевска, улица Орце Николов, број 126, Кавадерци. Андријана Станоева, улица Киро Крстев, 13А, Кавадерци. Aj, sam moment, ane? Nekaj žene srce. Daniel. Daniel. Вообще, да, пошутся.
Митко Димков, улица Бигла, број 101, Кавадарци. Колко има тика да се имаш? 37. Лиле Жабоска, улица Блажо Алексов, број 52, Кавадарци. Кръсте Соколов, улица Булевар Македония, 36 кроз 2 кроз 22, Кавадарци. Владимир Божиновски, улица Елинденска, број 115, кроз 3, цртичка 5, Кавадарци. Мария Нанева, улица Браче Хаджитефови, број 28, Кавадарци. Христе Димов, улица Кръста Мисирков, број 4, Кавадарци. Това е грешка. Това е за гримите, он не дава. Нищо, че го правим. Нищо, че го вратим там, че го ставим там. Грешка, пари. Тази ще това беше грешка. Да, с кой пико беше? Не, важно, кой беше? На този момент. Не го кажа. Да. Наташа Джореска, улица Личка, број 3, Кавадар.
Костова Слободанка, улица Игман, број 25, кроз 1, цртичка 17, Кавадар. Горан Ставров, улица Дешка Тошева, број 8, Кавадарци. Ане, само мен. Ајде. Што се случи? Они има цену. Вие има купено, ама преко каргото му оплатен, има само фискални и што оплатил од карго експерт, тие за 200 лн. Има ли фискална? Фискална има. Каква има? Не, воја е само за карго услуги. Карго услуга му оплаче 350 знара, тука му е откуп 3200. Он ги плаче на каргото изгледа. Еден велосипед. Горете, има дека има платено. Чува дека е платено. Добро, да. Добро, таман. Има добро. Дом побарам дополнително, како изврши глупост. Дали го плаќа на... Он тук, он по карго, он на карго не плаќа пари, ева тук пишува от 1200 денара и 350 денара има... Дека от таму. Ама тама не има доказ, дека тука го платила, дека тука го земала. Да, извршил прием. Добро. Сашко Крстевски, улица Диме Туриманджов, број 18, Кавадарци. Драга Ризов, улица Бигла, број 21, Кавадарци. Весна Хаджипопова, улица Страшо Пинджур, број 8, Кавадарци. Димкова Андриана, улица Бигла, број 101, Кавадарци. Даница Мегленова, улица Доно Побов, Кавадарци. Ристе Бошев, улица Божо Димов, број 25, Кавадарци. Андриана Димкова.
Aleksandar Stojanovski, ulica Industrijska, broj 92, Kavadarci. Димов Горан. Улица Блажо Алексов, брой 55, цртичка 4 кроз 5, Кавадарци. Лицето Васко Джорджиев, улица Прилепска, брой 8, Кавадарци. Донова Тодорка, улица Нов Белград, брой 8, Кавадарци. Весна Хаджи Мустафова, улица Страшо Пинджур, брой 59, 2 кроз 2, Кавадарци. Велкова Благица, улица 11 октомври, брой 12, Кавадар. Калина Манева, улица Калница, брой 12, Кавадарци. Три.
Весна Прескакулева, улица Райна Соколова, број 10, Кавадарци. Ајде последното. Да, едно, две, три. Калина Манева. Калница бе 12. Драган Вејкович, улица Илинденска, број 11, цртичка 2, кръс 7. Беше последната лица. Как се вика, Малинков? Как беше? Има. Не го намерам сигурно. Но само това. Рай, колова, 10. Нека завършим. Какво мисля, че се стави? Записи, на ти кажа, че ти по име и презин. Да, явно, че бият обявление на веб-страна. Да, явно, че бият на записник или листа за изпит, ще бият обявление на веб-страна. Да. И завършите. 6 и Драган Вејкович. Там да видим колко си е. Да ви кажем колко си е страна. Или имаш ли страна? Тоа сега не мора, не. Един ден ста. Добавяме те до 6. 6, 4, 5, 8. 5, 8. Оговарам тук. 4, 115. 4 преди проследи комисията. Допълнителен преглед. Значи комисията констатира дека е завршено јавното извлекување на барателите за субвенции за точаци. Комисијата беше составена од 5 члена и тоа беше председател Сашко Мошев, член Анета Ташева, Кристина Чејкова, Кире Јаковлевски и Малинков Иван. Значи беше констатирано дека од скупно 62 поднесени барања за субвенционирање на точаци, 58 се регуларни, а 4 ќе бидат на дополнителна проверка. Комисијата ќе состави записник за добиените субвенции, за лицата кои што добиле субвенции, ќе го достави до градоначалникот на подпис и јавно ќе биде објавен записникот на веб страната на Општина Кавадарци.